Работа на црно и селување на квалификуван кадар ке предизвика во введувањето на прогресивен данок, алармираат од најзасегнатата стопанска комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИТ. Даночната реформа директен удар врз ИКТ индустријата, вака тие гледаат на реформите во даночниот систем кој ги најави владата. Колку вие повеќе ги качувате даноците на приватниот сектор и на бизнис заедницата, тие повеќе и повеќе ќе бидат мотивирани да бараат дополнителни патеки по кои ќе можат да ги избегнат тие плаќања. А во ИКТ индустријата имате, да кажам, еден сегмент на популација која што е навистина екстремно интелигентна, информирана, интегрирана во светските трендови, и тие начини за избегнување на плаќање на дополнителните даноци како може да се избегнат. Сугерираат државата најпрво да се фокусира на справување со сивата економија. Се уште се наставот, одложување на реформата за 5 години. Вела дека воопшто не биле консултирани и вклучени во процесот, иако нуделе свој забелешки. Промените не може да се најават само 2 месеци пред истек на годината, а да се применат од 1.1.2019-тата, вели Никова. Потребни се повеќе мерење и анализи. Компаниите се во една состојба во која долго време беа во разна економско-политичка криза. И ние, додека си мислиме дека може би се избавуваме од кризата, доаѓаме во состојба каде што сме во една нестабилна економска и повторно политичка ситуација, меѓутоа економска преце, каде што измени на поразноразни сегменти настапуваат секој ден. Во сабота на ручек не се најавуваат вакви промени. Мислам, тоа воопшто не е во ред. Заплатите во најбрзо растечката индустрија да растат, бараме намалување на даноците и земање од даночниот систем. Овие компании ги исполнуваат сите стандарди на така нареченото бело работење. Не е фер со реформите токму тие да бидат најопфатени, децидна е Никова. Вели анализи на експерти кажуваат дека рамниот данок се покажал како поефикасен за собирање финансии во државната каса.